Додека институциите ветуваат заштита, времето и вандалите го рушат едно од најголемите културни богатства на Скопје – аквадуктот. I mean, during the event in May, we learned to know the aqueduct very well, and we learned to know also how the arcs look like and the history of them, and they survived nearly 2,000 years, and Tito, and wars, and God knows what. But what they're not surviving is the erosion in our society. So the point is that this whole field is actually a paradise, and there are so many private interests to keep the people away from here, so that they're willing to do whatever is necessary to put the public attention away from this place. And what would put the public attention more away from this place than just to simply remove the aqueduct, just to destroy it. Usually the columns look like this. Maybe the camera wants to see. So they look like this over there. But recently this column they removed the corners. It's really fresh, you can see that. And they made holes, long holes on all sides of the column. So that's basically what they did in the Second World War. If they didn't have enough explosives, and to make the biggest amount of damage, they made these 4 holes on the column, and they put explosives in order to destroy the bridge. And I see it at least on 3 columns, it's already there. So it would be, I would say it would be a good time to send somebody here to fill the holes, literally. So, because basically it looks like that any time now, these columns can be destroyed. We don't know how old they are, but they definitely were not here in May, they were not here in July, and we saw that for the first time last week. Искрено не знам, не сме експерти во тоа, меѓутоа овој аквадукт е зајакнат после Скопскиот земјотрес. Така да веќе мислам дека ги имаат сите примероци и точно кој тип на тула, кој тип на камен треба да биде поставен таму. И ние не сме експерти, ама од тоа што го гледаме има разлика кога професионалец ќе извади нешто како примерок за да го истражи, а ова е веќе комплетна саботажа и девастација. Ова е резултат на еден убав коктейл од вандализам, од негрижа на институционално ниво. Можеби е редно време пред да биде уништен комплетно аквадуктот, бидејќи е прашање на време. Прашање на време може за 2 дена, може за 5 дена, кога ќе биде комплетно оштетен. А државата и во минатото толку вложувала да го зачува и да го заштити, зошто не би го направиле тоа и сега? Верувам дека средствата не се проблем, туку е само волјата и одговорноста нивна на сите институции кои што се одговорни за аквадуктот. Дури зборувам и државата и владата и нивна одговорност да го заштитат овој културно-историски споменик. Сметаме дека аквадуктот треба да биде претворен со еден убав концепт, со една убава намера во едно атрактивно туристичко место што ќе им служи на сите луѓе од целиот свет. Според она што го видовме во последните денови, особено, имаше уште едно оштетено културно наследство во западно-јужниот дел од земјава. Да, еколатерална штета. Еколатерална штета од тој коктейл што го споменаме претходно, негрижа институционална, немање фокус за заштита на овие културно-историски споменици, за претварање во потенцијално економско добро и некоја еден вид и апатичност на граѓаните. Треба да бидеме погласни.